Општина Кавадарци во програмата за 21-ва година предвиде средства од 2,5 милиона денари за изградба на капела на муслиманските гробишта за нивните потреби. Ова после долго време прв пат е инвестиција од општина Кавадарци, за да имаме една рамноправност во општеството, една доличност и една неопходен објект каде што ќе можат нашите сограѓани од муслиманска вероисповед да си ги вршат нивните потреби и обреди според нивните традиции. Така да, општина Кавадарци можеме да потенцираме да кажам дека има една рамноправност према сите жители во општината и за секој еден, без разлика од нивната застапеност, гледаме да овозможиме да имаат услови соодветни во нашиот соживот и во она што го викаме општество, за да имаме заедничка и традиција, меѓутоа и почитување. Исто така, општина Кавадарци, сакам да потенцирам дека и јас како градоначалник во минатово, покрај нашите православни христијански верски празници што ги тераме, застапени се и муслиманските верски празници, вклучувајќи ги и нивните ифтари, каде што јас лично присуствувам, имаме еден одличен соживот, поготово со господинот Ахмет, кој што е и како претседател на нивниот одбор. Имаме комуникација одлична, учествуваат активно во делот на општината и мислам дека треба да бидеме еден пример за општина како треба да има соживот и заеднички присутни. Овој повод да кажам дека е соживотот во Кавадарци тече поодамна, затоа што одржувајќи ги ифтарите муслимански у рамазанскиот празник, стално е било у сусрет испаднат фирмата Кожувчанка како газда Митко Јанчев, денешен актуелен градоначалник, и овој потек од 2018 година до 21-ва година да го се реализира овој објект. Со тоа можам да докажеме дека како пример градот Кавадарци за соживот може да биде у државата еден од првите.